Денеска го реактивираме локалниот економски социо совет, бидејќи сметаме дека со формирање на едно вакво тело, еден ваков совет, ќе дадеме допринос во делот на изработка на квалитетни стратешки документи и севкупни решенија во делот на надлежноста на економијата, развојот на економијата, социјалната заштита во градот, иако истата не е под надлежност на локалната самоуправа, но сепак треба да се подготвуваме како општина и сметам дека оваа иницијатива, која што е покрената од страна на четири субјекти, уште 2009 година, а денеска ја реафирмираме, а е покрената од Здружението на стопанствениците, Здружението на синдикатите или синдикалните организации кои што функционираат на територија на општина Куманово и општина Куманово како субјект, ќе вроди со плод со тоа што врз база на волонтерска активност на претставници од сите овие здруженија, кои што имаат можност да кооптираат и нови чланови, и како што гледате на предлог на самиот совет, тоа ќе бидат членови од невладиниот сектор, од Министерството за труд и социјална политика и Министерството за економија, ќе имаат можност сите акти и документи кои што локалната самоуправа ги носи и спроведува претходно да ги разгледуваат и даваат свои професионални мислења и мислења од пракса во делот на нивна реализација и имплементација и во самата фаза на носење од страна на Советот на општина Куманово. Сакам да се заблагодарам на сите претставници кои што денеска се присутни на овој состанок, да им посакам успешна работа, да им посакам успешен избор на органи и секако се ставаме во функција на градење на поквалитетна локална заедница, со тоа што ќе имаме секако, нели, совет, кој што советодавно и со свои сугестии ќе дава мислења, сѐ со цел да бидеме поквалитетни во делот на своето работење.